Македонските фанови и оваа година ќе имаат можност да уживаат во најголимите хитови на балканската музичка звезда Желјко Јоксимович, кој за 10 дена на 11 ноември токму тука во випарената Борис Трајковски ќе одржи спектакуларен концерт. Затоа како течат подготовките за овој концерт во Валинковско вклучување го имаме токму Желјко Јоксимович. Желјко, добро дојде во Скопје. Како течат подготовките за овој концерт? Како е да се подготвувате за македонската публика, која што знаете секогаш е масивна на вашите концерти, на вашите настапи? Драго ми што сме заедно испред дворане, где памтим своје најлепши концерте. Една од најлепших концерта, сигурен сам, у кариери. Припремамо се свакако добро и сигурен сам да ќе му направите фантастичен концерт кој ќе дуго остати нама у сеќењу. Ја волим и македонску публику, наравно, то и сви луѓи кои живеат во Македонија знају. Биќе ту неких изненаѓења, не би претерано да откривам, али узбуден сам пред овакав концерт, сигурно, и мислим да све што будем урадио, да не ќе бити доволно да публици подарим себе на најбољи могучи начин. Стога, ќе се потрудити на сам дан, да направим нека блага изненаѓења која ќе изненади прво мене, а потом моје фанове, и сигурен сам да ќе уживати у концерту со моим пријателима, со великим ансамблом, односно со великим бендом кој ќе бити на стејџу. И ето, увек се радо враќам у випарену Борис Трајковски и наравно у Македонија. Дали тие изненадувања се дело од нешто кое што не сте го направиле до сега пред македонската публика и пошироко? Па увек ја направим нешто ново. Сваки мој концерт, свугде, да кажем, каде сам правио концерте, а поготово у Македонија, само Македонија има највеќи концерт у кариери на стадиону Филип Тори, кој се јако радо сеќам и јако уживам у тим снимцима и дан данас, и уживат ќе цел свој живот. Ту е било доста тога новог и некако за мене то био некако највеќи изазов у кариери. Меѓутим, сад е хладно време, враќамо се у дворане и претерано не могу да вам кажем ништа унапред, колико очекувам од мог тима да биде на висини задатка и да се публика која дојде 11-тог на концерт да се осеќа фантастично, и ето, то би отприлике било то за сада. За крај, што се однесува до еве нова година следува, дали имате некакви планови за некоја нова турнеја, за некои други настапи? Имавте неодамна и издадот нова песна Милиметар. Дали може би очекуваме некој нов албум за скоро време? Албум за сада не, имаќемо неколико синглова у народном периоду. Ово е период нове године, приближавам се нова година, така да, захвајујући добром старту мог проекта на два света овде баш у Скоплју, ми смо кренули овде у вашем театру, ми ќемо, поред ових концерта кои су овако већи и кои су поп концерти, направити и нови серијал концерта два света, али о томе можда неки други пут мало више разговора, ел тако? Желјко, благодарам. Желјко Јоксимович, за концертот кој што ќе се одржи за 10 дена тука во випарената Борис Трајковски, најавени се многу изненадувања, а што ќе биде останува да видиме на 11 ноември. Студио.